Реката Црндрим порибена со речна пастрамка во водите на риболовниот ревир е пуштена по голема количина на автохтон видна пастрамка. Порибувањето е направено на потегот од истекот на Црндрим од Охридското езеро на незините помали речни притоки се до вливот во акумулационото езеро Глобочица. 3000 речни пастрамки пуштени во водите на реката Црндрим и нејзините притоки Сатеска и Вевчанска река. Порибувањето на риболовниот ревир, река Црндрим 1, е според годишната програма на концесионерот за организирање на рекреативен риболов, пастрамка од Струга. Порибувањето е чин кој што многу значи, па го практикуваме секоја година. За членовите на ова сдружение, чинот на порибување на реката не е само обврска, туку и своевиден празник и желба за враќање на обележи на Црндрим како река на речната пастрамка, вели Емил Матовски, председател на пастрамка од Струга. Река Црндрим од време била препознатлива по таа пастрамка, нашето здружение го носи името пастрамка и мислам дека е задолжителна наша обврска да ја вратиме таа пастрамка во река Црндрим во мера како што било во времето, да може секој еден спортски рекреативен риболовец да дојди да ја лови, да ужива во пастрамката во река Црндрим. Пуштањето на подмладокот на речната пастрамка е направено во присуство на Државниот инспектор за земјоделство Јован Бојчевски. Во таа пригода инспекторот ги потенцира и очекувањата од порибувањето на речниот слив на Црндрим. Ова порибување редовно од страна на Сдружението Пастрамка Струга, согласно риболовната основа за риболовниот ревир и согласно годишниот план кој го има друштвото поднесено до Министерството. Се надеваме дека со ова порибување овој ревир ќе биде се поатрактивен за рекреативните и за спортските риболовци. Под младокот на автохтоната речна пастрамка има просечна големина од 10 до 30 грама. Под младокот е одгледан во струшкото мрестилиште Шум, дел од Институтот за сточарство под строг надзор на Државниот инспекторат за земјоделство. Од пастрамка апелираат до сите риболовци да ја чуваат и штитат пастрамката, а нивната рибочуварска служба нема да толерира никакви прекршувања на забраната. Уредбата важи од 15. октомври до 1. март. Тие информираат дека нивната рибочуварска служба ќе врши строги контроли во овој период од годината.